Проблемот со многобројните бездомни кучиња во Скопје скоро секој ден достигнува некој нов апсурд за кој помислуваме дека е дното од кое не може подолу. Ама вчера ете ти најново дно. Дури и кучиња со ушни маркици од Албанија шетаат низ нашиот главен град. Веќе подолго време јавна тајна е дека организирани групи истовараат цели комбиња полни со кучиња по скопските улици. Ама за надлежните остана вистинска тајна кој ги истовара. И така од ден во ден дојдовме до денот кога веќе има кучиња странци во Скопје. Кое е следното дно што ќе се допре? Можеби надлежните ќе ги прашуваат кучињата кој ги донесе во Скопје, но Скопје ова не го заслужува. Затоа јавноста и апелира МВР и останатите надлежни да го сватат овој проблем за сериозен и конечно, што преку камерите низ градот, што преку работа на терен на инспектори, да се откријат сторителите. Инаку џабе е и пет нови стационари како лајка да направат, злонамерниците кои инспекторите нема да ги откријат, ќе донесат нови и нови кучиња.